Овде нема воздржани. Има само за и против. Се отвараат деликатни прашања, а се бараат конкретни одговори. Кворум, политички магазин на радио Слободна Македонија. Видете, она што го радува секој патриот, особено македонците, кои што, пак ќе речам, со векови биле непризнавани, негирани, формирале држава. Денес сме на, речиси, сите полиња препознатливи во светот, и во културата, и во спортот. Политичката историја на Македонија со настаните по изборите 2016 и 2017 по донесување на оваа платформа, по одлуките на највисокото државно раководство за отфрлање на овој странски документ и на некој начин еден упатен сигнал од председателот на државата, кој што јасно ги отфрли сите шпекулации дека ќе се дозволи странско мешање во политичко уредување на Македонија, на позиции кои што имаме, речиси, секојдневно продукција на зголемување на масовност на луѓе кои што се присутни на собирите, на инвентивност, на создавање на нови културни содржини, нови песни, нови настани, нови идеи. Секако дека во смисла на политичка димензија која што ја даваат политичките партии, во кои што народот најмногу гледа како на свој спасител. Јас сум убеден дека и дел од популацијата која што се уште не е запознаена со оваа тиранска платформа, се уште мисли и ги слушаме, следиме јавни настани на телевизии, на радија, на сите, речиси, медиуми кои што се присутни во Македонија, и можеме да заклучиме дека има луѓе кои што, кога ги слушаме, контрираат на овие протести, на ставовите на највисокото државно раководство, на победничката партија на изборите, се гледа дека тие луѓе не знаат за што се работи, дека не им е објаснета оваа платформа која што е трагична во сите нејзини елементи, условувачка за мирот со животот кој што се гради, како што спомнате вие, по едно воено време, кризно време 2001 година. Успеавме да надминеме многу проблеми и сега некој ја става Македонија, повторно не е само Македонија цел, туку во еден поширок регионален контекст се манипулира со границите на државите, со границата на нашата држава, со територијалниот интегритет на Република Македонија. И за историјата, јас секогаш кога ги препрочитуваме документите од овие клучни историски периоди во кои што се борел македонскиот народ за слобода, за држава, со радост пристапуваме кон било кој документ кој што се ги има, ама не се толку чести, во кој што се изразува цврсто волја, патриотизам македонски. Секако дека и манифестот, и одлуките на председателот на државата, манифестот на ВМРО ДПМН, јас сум убеден дека во скоро време и од другите политички партии ќе најдат начин да се доближат кон пораката која што ја упатува победничката партија од изборите и да седнат повторно да разговараат и да на некој начин ја само да ја продолжат политичката иднина на Република Македонија како што било и до сега. Што конкретно ќе биде заведено во учебниците по историја? Кое е вашето мислење и кои се вашите очекувања? Што ќе можеме да прочитаме, што ќе можат да прочитаат младите после 20-30 години за нашето денес? Ќе може да прочитаат дека Македонија како никогаш до сега, значи со најсилни пораки, односно одлуки на државното раководство, ги отфрла странските мешања, цврсти ставови на политички партии, во случајов ВМРО, ДПМН,
дека во ниту еден случај нема да дозволи загрозување на македонскиот национален идентитет. Значи, македонскиот национален идентитет се загрозува директно со оваа албанска, односно тиранска платформа, што имено него ни негираат дел од потписниците на оваа платформа. Испраќаме порака до идните генерации со сето она што ќе го запишеме, дека во овие клучни моменти, во овие неколку месеци од кога е објавена, дека македонскиот народ нема да потпадне под странски влијанија, дека македонскиот народ нема да дозволи да биде испровоциран уште еднаш да биде воведен во вооружен конфликт, но и дека македонскиот народ е подготвен и на такви сценари, дека македонскиот народ му е дојдено преку глава од странски мешања, негирања од соседите, а сега во овие моменти јас сум убеден дека ова ќе излезе секако една политика, односно неуспешен обид на овие политички фактори да манипулираат соеднината на Македонија и дека се уште има простор и верувам во тоа да запишеме во историјата дека ги изладиле главите овие вжештени политички фактори во однос на играње со оган и дека во многу скоро време ќе дојдеме до решение кое што ќе ги задоволи потребите на нашето општество. Ако го гледаме како излез, значи ова е политика која што е на некој начин обид да се излажат граѓаните, односно гласачите. Овој документ, како што реков на почетокот, со самата преамбула јасно се гледа дека е уфрлена политичка агенда после изборите и најфер, најдобро решение е доколку навистина стојат и други политички субјекти од македонските политички партии, ако стојат во поддршка на ова платформа, тоа да излезат јавно и да го кажат. Да го кажат и да се организираат нови парламентарни избори и тогаш сум убеден дека ќе биде чиста ситуацијата, дека нема да има простор за манипулации во смисла на тоа дека некој изманипулиран, дека јасно ќе биде ставено на маса, значи тоа што се предлага, што ултимативно секоја влада сегашна по изборите и секоја идна влада во иднина во Македонија треба да направи. Сигурен сум дека не треба да се раскарува, односно да внесува омраза со други држави. Пак ќе напоменам, она што го содржи во историски контекст за осудување на геноцид врз албанскиот народ од 1912 до 1956 година, усвојување на таква резолуција би значило дека ги осудуваме турската држава во 1912, односно Отоманска империја, турската држава, турскиот народ треба да го осудиме за геноцид во Македонија. Српскиот народ да го осудиме за балканските војни до 15 година. Бугарскиот народ, односно бугарска војска која што администрирала со Македонија. Германски и италијански војски во Македонија. Оваква констатација што е изнесена и во јасна логика која што се извлекува од овој документ, до сега имаше една изјава од председателот на Социјал-демократскиот сојуз дека нема ништо лошо во тоа да се осудат војски кои што убивале цивили во минатото. Геноцид не е убивање, нема равенка на убивање на цивили. Геноцид е големо, значи најстрашно кривично дело меѓународно, кое што е систематски, политички организирано истребување до уништување на етнички групи и раси. Значи нема врска само со кршење на воено право. Така да со такви изјави јас верувам и дека овие политички лица
не знаат ни што има, не им е разјаснето, од нивните советници треба да им кажат што едноставно создава Професоре, една уште само несигурност. неколку минути до крајот, Да. ајде да резимираме кому ќе суди историјата. Историјата, вели ја пишуваат како една фраза дека ја пишуваат победниците. Зборуваме за пишувана историја. Она што го спомнавме во претходниот дел, дека веќе се создадени документи, кои што ги имаме, дал Господ, имаме институции државни, државен архив кој што собира, имаме музеи, писмата, реакциите, сите оние можности што во денешни услови ги сметаме како документи, електронски документи, преписки, значи се пишани факти врз кои што во иднина, во било кое време во иднина, гордо македонскиот народ, македонците, сите оние што ја сакаат Македонија, без оглед на вера, пол и на етничка припадност, значи ќе можат да пишуваат историја во полза на една рамка која што стои длабоко низ вековите, 28 века од кога е формирана прва држава Македонија во време на Филип II, која што екзистира до Балканските војни, таа граница во сите географски карти, и имаме институции, имаме политички фактори кои што цврсто застанаа во одбрана на македонскиот национален идентитет, во одбрана на македонската државност. Имено тоа на некој начин им е и функција да го вршат, да го работат, но не е така по се изгледа за сите оние кои што се декларираат дека се за Македонија, за соживот, за мир, за права, за демократија. Тоа до сега, мислам, во ниту еден елемент не беше загрозено. Овие мирни протести што ги имаме се најсилен доказ на спремност и подготвеност, разумно, мирно, но без компромиси да се дојде, односно да се излезе од моменталната политичка криза. Овде нема воздржани. Има само за и против. Се отвараат деликатни прашања, а се бараат конкретни одговори. Кворум, политички магазин на радио Слободна Македонија.